Македонија се пошумува по седми пат. Овој пат, нашата екипа беше дел од тимот на хеликоптерот што ја наблюдуваше пролетната акција. 3 милиони садници и гнолисни по градовите и листопадни крај природните и вештачките езера. Она што можеше од таа далечина да се види е плева народ, сите со цел да засадат дрвце. Ја прелетавме скоро цела земја, Велешко, Чашка, Врводно, Водно, Ржаничино. Во моментов се ногеме 1400 метри височина. Екипата на 24 вести од птичја перспектива ја следи најмасумната и најголемата еколошка акција за садија својот иднина. Ова е чувство што не може со зборови да се опише, ова мора да се доживее. Македонија се прелетува нешто повеќе од половина час на терен и возрастни и деца. Место на овој локалитет веќе повеќе години вршевме пошумување со акцијата Денот на дрвото. И сега на оваа локација привршуваме, спојуваме таа локација што ја работевме минатите 2 до 3 години. Пренесеме како традиција и како обврска просто на идните генерации. Па до сега како што се одвива акцијата е одлично. Дрвца посадивте денес? 3. Треба повеќе зелени површини, има повеќе дрвја, сега колку се зафатат. Ако ништо не насадиме, ќе немаме дрвја, вака сега колку испадна толку. Неколку пати слетавме на неколку места. Имаше одзив на граѓани, но не како предходните години. Сепак есенските акции се поголеми со повеќе садници, бидејќи искуството покажало дека во есен садниците повеќе успеваат. Едно дрво произведува кислород за 10 луѓе, 1 хектар шума апсорбира за една година 1 тон јаглерод диоксид. Токму затоа, вакви акции се потребни за подобра иднина на сегашните и на идните генерации.